Стојан Лазаров и Андреј Коцев, млади лекари од Кочани, откако конкурирале за вработување на позицијата доктори на медицина во Општа болница со проширена дејност Кочани, обвинуваат за неправилности при изборот на кандидатите. На огласот кој е објавен од страна на Кочанската општа болница се бараат шест доктори на медицина, на кои Стојан и Андреј поднале пријава и со одлука на Комисијата за селекција Лазаров бил на третото, а Коцев на шестото место од вкупно 10-те пријавени кандидати. Но и покрај тоа, решението на директорот на болницата, испротивно на предложениот ранг листа, биле примени кандидатите на седмо и осмо рангираните места, кои се со помал просек на бодови. Но наместо нив, од страна на директорот на Кочанската болница, испротивно на предложената ранг листа, биле примени кандидатите кои биле на седмото и осмото место и кои имале помал просек и бодови. Јас, Стојан Лазаров, доктор на медицина, конкурирав на огласот за вработување на шест лекари во ЈЗ Општа болница со проширена дејност Кочани, каде што бев со уредна документација и од страна на Комисијата за селекција бев регуларно оценет по просек, поени од стручен испит и поени од англиски јазик и бев рангиран на ранг листата која што може да ја видите на трето место, а додека мојот колега Андреј Коцев беше рангиран на шесто место по истите критериуми. Првите шест требаше да влезат, но директорот без основа, иако се повикува на ранг листата, ги прими кандидатките под реден број 7 и 8, иако имаат помал просек и помалку поени. Решението за избор на кандидатите кои што ќе бидат примени во Кочанската општа болница го донел директорот доктор Александар Серафимов на ден 16 декември и во него се повикал на одлуката на Комисијата за селекција, иако решението за прием на кандидати и одлуката за Комисија за селекција се разликуваат. Директор Александар Серафимов, како во одлуката пишува дека се повикува врз основа на ранг листата предложена од Комисијата за селекција, без основа, спротивно од предложената ранг листа, не трга нас трето и шесто рангирање, без основа ги прима седмо и осмо рангираните кои имаат двоцифрен број на помали поени, како и помал просек. Ако директорот сам одлучил и ако ова е негова одлука, која е потребата од просек, полагање и од комисијата? Затоа бараме средба со министерот Беким Сали и бараме Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос од втор степен, до која ќе биде доставена жалба во текот на наредната недела, против оваа одлука да донесе одлука врз основа на ранг листата. Двајцата млади доктори истакнаа дека доколку работите не бидат променети согласно предложената ранг листа од страна на Комисијата за селекција, тие ќе поднесат кривична пријава против раководното лице на Кочанската болница.